почитуван председател на владата на Република Северна Македонија господин Оливер Спасовски, почитуван амбасадор на ЕУ господин Самуел Чбогар, почитуван градоначалник на општина Ранковце Ивица Тошевски, почитуван поранешен министер за земјоделство господин Љупчо Николовски, почитувани медиуми и почитувани присутни. Ми представува особена чест денеска овде во општина Ранковце и официјално да го означиме почетокот на изградбата на системот за наводнување Славишко поле. Реализација е дел од проектот мали, нискотрошковни, еколошки, прифатливи системи за наводнување, кој што е финансиран од инструментот за предпристапна помош ИПА на Европската Унија во вредност од 1,7 милиони евра. Овој систем се наоѓа долж реката Крива река, што е практично и локација на која се проектирани зафатите кои имаат просечен проток од 2750 литри по секунда. Постоечкиот систем за наводнување се состои од привремен зафат на Крива река, со кој што во моментот се наводнуваат околу 40 хектари. Со изградбата на новиот систем ќе се овозможи наводнување на нови 200 хектари, кое до сега не можеше да се наводнува земјоделското земјиште. Од новиот систем ќе имаат придобивка повеќе од 250 домаќинства од општина Ранковце кои се занимаваат со земјоделство. Конкретно од околните села Гиновци, Псача и Петралица. Ефикасното наводнување на површините преку систем ќе придонесе дури за три пати поголеми приходи од оној што сега го остваруваат земјоделците по хектар површина, што крајно ќе влијае врз подобрување на животниот стандард. Изградбата на овој систем е дел од проектот финансиран од ЕУ, мали, нискотрошковни, еколошки, прифатливи системи за наводнување, со кој што е предвидена изградба на 8 мали системи за наводнување на неколку локации во државата. Во овој контекст изразувам голема благодарност до делегацијата на Европската Унија за поддршка која што ја добиваме за развој во македонското земјоделство. Почитувани, водата е главниот ресурс за стабилно и конкурентно земјоделско производство, за намалување на увозната зависност. Затоа, овие три години, како ресорно министерство, се фокусиравме на реализација на повеќе крупни капитални инвестиции во водостопанска инфраструктура, кои што на среден и долг рок ќе придонесат за зголемување на наводнуваните површини и за одржливо модерно земјоделство. Ви благодарам и посакувам успешна реализација на самиот проект.